Јас ова вечер би започнал со многу добро познат стих од Стариот Завет, и тоа во Михеј се наоѓа, шеста глава, Михеј значи шеста глава, осми стих, Михеј 6:8. Со што ќе дојдам пред Господа, ќе паднам ли ничком? Тоа е добро во ред, од шестиот стих читам. Со што ќе дојдам пред Господа? Ќе паднам ли ничком пред Севишниот Бог? Ќе дојдам ли пред Него со жртва паленица? Со телиња годиначиња? Дали ќе му бидат мили илјада овни, илјада илјади потоци масло? Треба ли да се принесе првородениот син заради својот престап? Плодот на својата утроба заради гревот на мојата душа? Што е осмиот стих? Човеку, објавено ти е. Објавено ти е, знаеш што е добро и што Бог бара од тебе. Да се прави само правда, да се љуби милосрдието и да се оди смирено или смерно, како што денеска ја ни спомна, со својот Бог. Понизно со својот Бог. И не дека, значи тоа е Михеј, шеста глава, почнав да читам од шестиот стих, и оној кој што е клучниот е осмиот стих. Значи, нити илјада илјадници потоци масло, нити илјада овни, нити било какви жртви, нити првородениот син Бог, она што го бара, односно не ова дека нешто бара за да заслужиме ние спасение. Тоа е она што тој сака да го види во животот на едно своја чедо. Да вршиш правда, значи, само вика правда, значи не и неправда, да се љуби милосрдието и да се оди понизно со својот Бог. Знаете што е одење, че корење, че живеење, еден понизен живот заедно со нашиот Бог, затоа што тој самиот, таа една од карактеристиките кои што го, значи, го отсликува Божиот карактер. И дали ова, може би не ви наликува, мене ми наликува на она револуционерна проповед на Исуса, сушто с првата негова проповед, проповедта на гората на блаженствата, која што била шокантна за слушателите. Воопшто, значи, израелците, евреите не очекувале такви зборови од Месијата. И веројатно, мнозина и не сакале и не можеле да го признаат како Месија, кога еве зборува нешто што навистина е чудно, чудно. Ајде да отвориме во Матеј 5 глава. Правда, милосрдие, милост, понизност, тоа е она што му е мило на Бога, односно, не е било каква жртва, туку тој го бара нашето срце, потребно му е нашето срце. Мате пета глава, значи. И го спомна веќе за време на утринските стихови, оно е трети стих. Блажени се бедните по дух, зашто е нивно царството небесно. И знаете, од овде започнува животот на секој еден христијанин. Ова е почетокот. Што е сиромаштвото по дух? Веќе спомнав, да. Значи, длабоко во себе ја чувствувате потребата за спасител. Знаете дека спасението е вон вас. Тоа е почетокот на еден христијански живот. Ако во ова го немате, вие не сте ни започнали. Потоа вели, блажени се оние кои тагуваат зашто ќе бидат утешени. Тоа се истите тие сиромашти по дух, кои што се покајале за својот поранешен живот, за своите гревови и тагуваат, жалат за својот грев. Тоа е вистинското покајање, нели? Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Понизните, со други зборови. А за да, повторно доаѓаме до она, за да се покаете, за да ја сватите потребата од Господа, ви треба да бидете понизни. Можете поинаку. Лаодикејесот го има тој проблем, он е богат и ништо не му треба,
Зошто? Зато што е горд. Зато што верува во своите способности. Нема потреба од спасител. Блажени се кои гладуваат и жеднуваат за правда. И сега таквиот ќе дојде до сознание дека му е потребна правда, некоја правда од надвор од него, значи не неговата правда. Зошто тие ќе се наситат. Блажени се милостивите, откако таквиот сиромашен по дух ќе се покаја, ќе жали за гревовите, во понизност ќе падне пред Господа, ќе ја прими правдата Христова, тој истиот допрен од Господовата милост и тој станува милост. Исто како својот Господ. Не може да биде поинако. Блажени се чистите по срце. Таквиот, примајки ја милост од Господа, се чисти. Се обновува неговиот живот. Тоа е она што ви е објавено, вели. Од секојаш ви е објавено. Не, нешто не се сменило од стариот или новиот завет. А сепак, за израелците, за евреите, ова е нешто ново. Они слушаат, како да слушаат нешто ново? Нешто невообичаено. Веројатно не сакале вакво нешто да слушнат. Значи, милост, правда, понизност, понизно живење со Господа. Што значи да се прави само правда? Што е праведност? Најопшта дефиниција. Значи, постапување праведно, праведно постапување, тоа е правда, праведност, творење на правда. Како ние, значи не е ова нешто што Бог го бара од нас да го правиме, за да не знам, се оквалификуваме ние за спасение, може ли човек воопшто да твори правда и само правда? Еве, законот бара правда, нели? Да се исполни праведност. Но, еве да се подсетиме повторно на оној стих во Римјаните 8 глава. Нему е возможно на човекот, токму поради грешната природа во која што живее, да го исполни законот, да ја исполни таа праведност што законот ја бара. Значи, во 8 глава од Римјаните, третиот стих, зашто тоа што му беше невозможно на законот, зашто беше слаб заради телото, значи законот не може да спаси, нито пак телото може да го држи законот, телесниот човек, токму поради тоа, Бог го изврши тоа. А како? Испраќајќи го заради грев својот син во обличје слично на грешно тело, и поради грев го осуди гревот во телото, па праведноста што законот ја бара да се исполни во нас, кои одиме не одиме по тело, туку по дух. Еве како човек станува праведен, еве како човек може да ја исполни таа праведност што законот ја бара. А што значи? Што значи да бидете милостиви? Што е милост? По дефиниција. Благонаклоност, која што ние не ја заслужуваме. Значи, или го добивам она што не го заслужувам, или со други збори може да кажеме, не го добивам она што го заслужувам. Тоа е милост. Каде ќе бевме, ако Бог гледаше на нашите греуви, што вели псалмистот, и ако едноставно го добиевме оно што сите го заслужуваме. Сите ќе бевме усмртени. Немаше да постоиме. Тоа е милоста. А тоа Бог го бара. Тоа Бог бара да го види кај нас. Еве да прочитаме еден текст во Лука 6 глава. Лука 6 глава. И ќе читаме од 27 стих во Лука 6 глава. Но на вас кои слушате ви велам, значи од 27 стих, Лука 6 глава, любите ги своите непријатели, правете им добро на оние кои ве мразат. Заслужува некој наш непријател да го љубиме, да му правиме добро. Како беше она, сега сакам да се присетам на едно од тие бисери на мудроста. Вчера баш ги читавме со брат Ацо и со сестра Луиза на почетокот од саботата. Значи, ако возвратите на доброто со зло,
тоа е сатанско нешто. Ако на доброто возвратите со зло, тоа е сатанско. Ако на доброто возвратите со добро, тоа е човечки. Ама ако на злото возвратите со добро, тоа е христијански. Тоа е животот на еден христијанин. Тоа е Христовиот живот. Благословувајте ги оние кои што ве колнат. Ова човек не може сам по себе да биде ваков. Ова мора да биде допрено од Христовата милост. Молете се за оние кои ве навредуваат. Ова може би полесно на некој начин. Ше, ке клекнете тамо дома, никој не ви ни гледа ништо и ке се молам за некој кој што е од текот на денот, може би ме навредува нешто. На оној кој ќе плесне по едниот образ, завртете ме го и другиот. И на тој кој ќе ти ја земе на метката, зависи, значи, зашто зборуваме во кој контекст, сега веќе тоа друг случај, заврти му го, добро, и на тој кој ќе ти ја земе на метката, не му ја откажува ни кошулата. Дај му на секој кој бара од тебе, не барај го назад твоето од оној кој зема од тебе. И како што сакате да ви прават луѓето вам, така правете им вие нима. Еве го тоа златно правило. И ако ги любите оние кои ви любат вас, каква ви е благодарност? Еве, она на доброто го возвратите со добро. Што е тоа? Човечки, едноставно. Секој го прави тоа. И грешниците ги любат оние кои ги любат нив. И ако им правите добро на оние кои вам ви прават добро, каква ви е благодарността? И грешниците го прават истото. И ако им позаимувате на оние од кои се надевате дека ќе добиете, каква ви е благодарност? И грешниците им позаимуваат на грешниците за да примат исто толку, нели? Туку любете ги своите непријатели, правете им добро и позаимувате им без да чекате нешто. И вашата награда ќе биде голема и ќе бидете синови на Всевишниот, зашто тој е благ кон неблагодарните и злите. Бидете милостиви, како што вашиот татко е милостив. Видите како завршува овој дел. Овој неверојатен дел, каде што едноставно ова, сето ова е несвојствено за човечката природа. Затоа на евреите им изгледало дека Христос зборува некоја нова наука, нешто ново, нечуено. Иако Михе пишува дека објавено ви е, од секојаш било тоа, од секојаш било така, ништо не се сменило. А што да кажеме за понизноста? Своевремено го прашале Калвин, кои се трите најголеми христијански величини? Тој ја одговорил понизноста, понизноста и понизноста. Понизноста е најголема христијанска величина. А ние понекојаш гледаме на неја како на мана. А не треба да биде така. Понизноста е во суштина да ја имаш вистинската проценка за самиот себе. Односно да сватиш дека си грешник, а да сватиш дека Бог е спасител и дека имаш потреба од тој спасител. Самиот не можеш ништо. И еве што запишал во Филипијаните Павле во втора глава, овие стихови, барем така сум заприметил, брат Данило често ги цитира, Филипијаните втора глава, 3-5 стих. Не правете ништо од надпреварување или од суетно честолюбие, туку во понизно сметајте се еден друг за поголем од себе си. Не гледајте секој само на своето, туку секој нека гледа на она што се однесува на другите. Имате во себе истата мисла која што беше во Исуса Христа. И сега окажува оној дел кој што во кратки црти покажува што направил Исус. Го напуштил тоа небесно величие, се симнал, се понизил, станал слуга, станал еден од нас, како луѓето, и беше послушен до самиот крај, до смртта на крст. Еве ја милоста, еве ја понизноста, еве ја правдата како ја исполнил нашиот Спасител Исус. И такви и ние треба да бидеме, вели, да не се надпреваруваме, да бидеме повисоки од другиот, туку да го гледаме, значи, да, не да го гледаме другиот како што обично знаеме да правиме од високо, не,
другиот да го величаме, да биде поголем од нас. Тоа е негов проблем. Тоа е негов проблем. Ние сега зборуваме за тоа каков треба да биде христијанинот. А тоа што најте често пати јасно е, тоа е повеќе од јасно, сите ние сме го искусили дека колку по-добри сте со некого, тој ќе ја користи вашата добрина некој. Меѓутоа, дали треба да цитирам сега мајка Тереза, самиот Исус веќе го цитирахме, ама мајка Тереза рекла, ако, пак прави добро. Не е лесно, тоа е, значи, тоа е сосема страна на нашата природа. Треба да ги цениме другите повеќе од себе, а тоа значи и да не ги судиме. Него дочитавме оној текст од Лука, значи Лука во 6-та глава, е да дочитаме тој дел кај што застанавме, Лука 6-та глава. 20, значи читавме до 36-тиот, бидете милостиви, како што и вашиот татко е милостив, и сега 37-тиот, и не судете, и нема да бидете судени. И не осудувате, нема да бидете осудувани. Ако другиот го гледате поголем од себе, дали ќе ви се случи вакво нешто да го судите? Сигурно дека не. А што правиме всушност кога судиме? Еднаш имавме цела една тема. Со каква мерка мериме, со таква ќе ни се мериме. Што правиме кога судиме? Како прво, ние правиме нешто што не е од наш домен. Ги знаете ли вие секојаш сите факти? Знаете дека денеска на такви софистицирани судови, ДНК испитуваат ово, она, па ќе заврши некој невин во затвори и може би ќе испртна пресуда ќе добие. Па сега имаше скоро еден на Црнец, мислам дека осудија на чисто погубување во Америка, не знам во која држава беше, кој што до крајот тврдеше дека е невин и немало воопшто некои цврсти докази околу некој убиство на полицаец, веројатно, пред известни 20 години. Че он 20 години е во затвор и пред некој ден го екзекутира. Иако имаше нели некој вид на протести и така натаму. Можете да ги знаете вие сите факти за некоја ситуација, за нешто. И често пати знаете колку сме ние мизерни, си дозволуваме да ги читаме мотивите кај човек. Како може да прочитате мотивите, да ги прочитате? Да ги навлегуваме во мислите на човека, му навлегуваме. Како е можно да? Се зафакаме со нешто што, навистина, буквално си се осудуваме самите себе си, што вели Павле во Римјаните 2 глава. Че кога судиме друг, се осудуваме самите себе си. И дали треба да кажеме дека превземаме нешто што е само Божие? Судот е Божие. И сега ќе отвориме во 15 глава Матеј. Матеј 15 глава, 2 и 3 стих. Фарисеите и книжниците му се обраќаат на Исуса и му велат, зашто твоите ученици го престапуваат преданието на старите? Бидејќи не си ги мијат раците кога јадат леп. Сега, оној кој што е површен или може би некој нов читател на Библијата ќе рече, добро, првин ќе рече, зашто се обвинуваат околу една ваква работа, која што, мислам, и мало дете ја знае, дека треба да си ги мие раците секој предјадење. Меѓутоа, јасно дека овде станува збор, јас пред некој ден читав, меѓутоа не успев да запомтам баш каков бил и што се содржал тој ритуал. Во посебен сад се чувала таа вода, па не знам, до одредена количина била, па се сипувала на соодветен начин, па не знам како се трлале рацете, не знам, значи тоа бил цел еден ритуал. Значи не станува збор за она, знаете, хигиена, едноставно мијање на рацете пред јадење. И сега го обвинуваат Исуса дека учениците не си ги мијат рацете, значи не го запазуваат тоа предание на старите,
А што им вели тој? А зошто пак вие ја престапувате Божјата заповед заради вашето предание? На едно место, во, значи, повторно во Гората на Блаженството, во пета глава, е накратко да отвориме само пета глава, Матеј 20 стих, што вели Исус? Ако вашата праведност, Матеј 5.20, ако вашата праведност не ја надмене праведността на книжниците и фарисеите, нема да влезете во Царството Небесно. Која каква праведност имале фарисеите? Овде се соочуваме со извртување на вредностите. Читавме, видовме што Бог бара, што му е мило на Бога, а сега отвориме во Матеј 23 глава, имаме што да видиме. Матеј 23 глава. Од 23 стих. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери. Што вели Исус? Чувајте се од квасот фарисејски, кој што е всушност лицемериот. Кој давате десеток од нане, копра и кимин, значи, сега само треба да си предпоставиме што е, еве, копра, па и не знам баш што е, ама нане знаеме сите што е. Кимин. Сите знаеме, прилика, што е. И сега од тоа, прецизни се дава десеток, се е окей, пред Господа, а вели го оставивте по-важното во законот. Значи има некои по-важни и по-неважни работи. Се е важно, ама нешто е по-важно, нешто по-не е толку важно. Правдата, милоста и верата. Тоа што ви е објавено од секојаш. Тоа што Исус го проповеда на Гората на Блаженството. Правда, милост, вера, овие заедно, правдување со вера е тоа, таму имате и имате милоста Господова, по благо да сме спасени, правдата Христова, верата, затоа што само со вера можеме да ја примеме, значи, таа благодат. И, вели, го оставивте поважното во законот, тоа се правдата, милост и верата, ова требаше да се прави, а она да не се остава. Чи во ред, давањето десеток, меѓутоа, еве го повторно, оној формализам, оној легализам, во кој што предводници биле фарисеите. Извртување на вредностите. Што вели таму во 24 стих, слепи водачи. Вие го седите комарецата, ја голтате камилата. За фарисеите комарецот е поголем од камилата. Меѓутоа, го запоставивте поважното законот. Извртување на вредностите. Значи, кога она што има помала важност, ние му предаваме поголема важност, тоа е извртување на вредностите. И тоа може да не однесе во... Да, тотално да ја промашиме целта. То било животот на фарисеите. Дали еден фарисеј може да прави, твори правда? Што вели Јован 7.24, рековме дека ние не можеме да судиме. Како реков Јован 7.24, не судете по надворешниот изглед, току судете праведно. Фарисеите така суделе. И така си и се однесувале. По надворешниот изглед. И се што правеле било насочено кон нивниот надворешен изглед, кон нивната надворешна обожност. Човек толку може со свој сили. Надворешно може да се дотера, да, значи, да изгледа буквално како светец, меѓутоа срцето да не му е предадено на Господ. Ја заборавите правдата, милоста, верата. Лука 18 глава 11 и 12. Лука 18, 11 и 12. Фарисејот застана и се молеше во себе си вака, Боже, ти благодарам што не сум како другите луѓе, разбойници, неправедници, прелюбници или како овој царник. Постам два пати во седмицата, давам десеток и така натаму. Во ред, треба да постиш, треба да даваш десеток, ама ја заборави правдата, милоста, верата. Најважното. Дали еден фарисеј ја люби милоста, милосрдијето, дали е милостив?
ком својот ближен, па ние забележуваме какви случаи има. Тој суди, тој осудува и својата самоправеност ја храни со тоа што ќе ги осуди другите, ќе ги понизи другите. Место да ги гледа, значи, по високиот себе, еве да прочитаме некој цитат. Сите оние кои што се сметаат за праведни, внимавајте, сите оние кои што се сметаат за праведни, ги презираат останатите луѓе. Судејќи за себе, во главно спрема другите, значи, така фарисеите, замислите се, значи, како велеше стихот во Филипијаните, не правете ништо од суетно честолюбие и од надпреварување. Фарисејот токму тоа го прави. Тој се надпреварува, се ја оценува својата праведност спрема праведноста на другите. Фарисејот исто така како и другите проценува спрема себе. Значи, тој се проценува спрема другите, а и другите ги проценува спрема себе. Тој својата праведност ја споредува со нивната и колку повеќе другите се полоши, тој себе си се гледа по-праведен. Ово е тотално, значи, тотално промашување, губење на време, ако значи, го живееме вака животот. Неговата самоправеност го наведува да ги оптужува другите. Останатите луѓе за него се престапници на Божиот закон и како такви тој ги осудува. Со тоа тој го открива духот на сатоната, кој што е клеветник на нашите браќа. Еве една друга карактеристика. Фарисеите себе се сметале премногу мудри за да им биде потребна поука. Дали ова е сиромаштво на дух? А кажавме, тоа треба да биде почетокот на нашиот христијански живот. Премногу правени за да им биде потребно спасение. Ним не им бил потребен спасител. Премногу почитувани за да им биде потребно почитување што доаѓа од Христа. И илјадници ја прават истата грешка што ја направили фарисеите. Да скокнеме малку, вели законската религија никогаш не може да ги доведе душите кај Христа, зашто таа е вера без љубов. Законската религија, гледање на законот, фарисеите имале проблем. Тие огледале гревот, значи од гревот почнуваме веќе, штом промашите тука, и закон и се е промашено. Тие огледале гревот како квантитативно нешто. Значи сега јас ако имам помалку гревови од тебе, ја сум поправеден, а некакво како квалитативно нешто. Гревот е грев. Па дали бил токав или толкав, сите сме ние грешници, сите сгрешија и се лиши на славата Божја. На сите нам не е потребен спасител. Така да, ги броеле, ем се занимавали со броење на грево, ем се занимавали со броење на праведните своји дела, па затоа и за да бидат повеќе на број, па се молеле таму по аглите од улиците, па седнувале на први места, па да бидат видени. Барале своја слава. Денеска видовме, токму истите тие му правеле проблем на Павле во неговата мисија, во проповедањето на Евангелијето. Не можејќи да сватат, еве го абсурдо, денеска зборавме со Јани. Луѓето, ние сме некоја чудна врста, како да се изразам. А кога станува збор за работа, сите сме невработени и кидеме во завод за невработени, кидеме во завод за вработување, бараме работа и сега за која работа ќе се зафатете? За некоја канцелариска, некоја што е онака малку полежерна или да копате или да? Па си гледате, сите учат факултети и без погрешно се сватиме, нели? А за да добијат, нели, некоја по-фина работа. Значи, сите сакаме да ленштараме и да добиваме така пари, а никој не сака да работи. А кога станува збор за спасението, Бог вика, уживај, под наводници сега, одмарај, а ние сакаме да заработиме, да го заработиме нашето спасение. Како тоа? Не бива тоа така? Еве, денеска видовме. Се отклонивте од благодата Христова, па благодата е доста. Толку ти е, доста ти е мојата благодат, ништо друго не треба. А луѓето, ние сакаме да додадеме нешто, да го заработиме некој спасение. Видите какви, затоа сме чудна врста, ви кажа. Е така. Таа му сакаме. Значи, законската религија никогаш не може да ги доведе душите кај Христа, зашто таа е вера без љубов, без Христа.
Постот или молитвата потикнати со духот на само оправдување се гад во Божите очи. И сето ова, знаете каде е коренот на сето ова? Вели, лицемерството на фарисеите било производ на себичност. Чи свртеността кон самите себе. Цел на нивниот живот била прославување на самите себе, барање на своја слава, а не на Божијата слава. Тоа го одвело толку далеку, тоа ги одвело толку далеку, што почнале да го извртуваат и погрешно да го преминуваат писмото и ги заслепило во однос на целта на Христовата мисија. Тотално ја промашиле целта. Ги извртиле вредностите. Гледале на ситници, ситничарале, а ги запоставили оние најбитните нешти. Не дека тие не биле битни, нели? Давањето 10 ки се. Меѓутоа, се си има свое место. Да, суштината е промашена. И што е решението? Да отвориме во Псалм 85. 85-ти Псалм. Да твориме секојаш правда, да ја любиме милоста, да одиме смерно, понизно со Господа. 85-ти Псалм, 10-тиот стих, јас би сакал да го прочита Данило, пошто има ревидиран превод. 10-тиот стих. Каде се случи ова? Милоста и правдата се сретнаа, односно добро, во ред, милост и вистината и правдата и мирот се целиваа на крстот Голготски. Тука се сретнаа правдата и милоста. Ем беше помилувано човештвото, ем беше исполнета праведността што законот ја бара и самиот крст е најголем пример на понизност. Веќе читавме, ги читавме стиховите од Филипијаните 2 глава. Милост, правда, понизен, понизен, смирен, смирен живот со Господа. А денеска животот станува се потежок и потежок на оваа планета Земја и тоа од едноставни причини, повторно ќе кажеме, свртеността кон себе, себичност. Како вели Павле во второ послание до Тимотеј, трета глава, во последно време ќе настанат тешки времења. Зошто? Затоа што луѓето, ради луѓето ќе станат тешки времења, ќе станат себични, самофалци, сребролупци, горделиви, худители на родителите, сластолюбиви, а не боголюбиви, со изглед на побожност, како и фарисеите. А од суштината, од силата се одрекле. Ако дозволиме да Бог не допре со неговата милост, вредностите ќе бидат на место, нема да имаме извртени вредности во нашиот христијански живот, нема да ја промашиме целта, а еве како треба да бидат поставени работите. Спомнавме, кажавме да не забравиме. Главниот проблем на лицемеријето кај фарисеите е и воопшто на секој лицемерие е себичност. Матеј 22 глава. Овој законник, кога се сретнал со Исуса и го прашува, учителе 36 стих, која е големата заповед во законот, тој му вели, люби го Господа, твојот Бог, со сето своје срце. Кој е на прво место? Бог. И со сета своја душа, сета твоја мисла. Значи, комплетно, целосно. Тоа е најголемата и прва заповед. А втората е како и ова, люби го својот ближен како себе. На второ место е кој? Ближниот. А себе си, ние сме на трето, на крај. Така треба да бидат подредени работите. Тогаш, нити ќе имаме потреба од некоја самоправедност, нити едноставно ќе бидеме милостиви, ќе гледаме да го подигнеме другиот. И ќе одиме, значи, понизно со Господа и понизно со нашиот брат, со нашата сестра, ќе одиме, како што велеше овој утрински стих, во светлина, како што Исус оди во светлината, односно во вистината. Интересно, она
проповед на гората на блаженствата и денеска кога ја читаме, барем еве ја имаме таа привилегија и фала му на Бога да ја да прочитаме, да видиме што било и како било и што Исус проповедал, ако ја немаме таа прилика лично тој да ни ја проповеда, и не знам како ја примаме. А тоа е тоа што е објавено од секогаш од Господа. Тоа е оно што Бог го бара. Тоа е оно што Бог сака да го види. Твори правда, љуби милост и оди смерно или понизно со Господа. Нека Бог ни помогне во сето ова, во нашиот христијански живот, да вистина бидеме слика и прилика Христова. И да луѓето самите не наречат христијани. Джабе, ако ние се нарекуваме, па половина од светот, така речи, се нарекуваат христијани, меѓутоа не се тоа. Нека му е слава на Бога уште еднаш на вака откриената вистина и нека тој ни помогне да ја спроведеме на дело и во живот. Амин.